Kia EV3 стилски одговара на Opposite United дизајнерската стратегија со тоа што линиите, иако многу слични на EV9, му се малку поблаги. Напредната платформа, замислена да вдоми широк дијапазон електрични возила, обезбедува раскошен простор за патниците. Умните решенија на дизајнерите пак нејзината напредна функционалност. На предниот панел се монтирани три екрани, два од по 12,3 инчи за инструментите и мултимедискиот систем и еден од 5 инчи меѓу нив за контрола на климатизацијата. Познатата платформа за прв пат доаѓа во поедноставена форма со погон на предните тркала. За нив е задолжен електромотор од 204 коњи, кои се доволни Kia EV3 на забрза до 100 км на час за 7,5 секунди. Подоцна се очекува и помоќна GT варијанта, веројатно со два електромотора. Време траењето на патувањето со едно полнење ќе зависи од изборот на батериите. Стандардната со капацитет од 58,3 и поголемата од 81,4 киловатчаса. Автономијата поединечно не е позната. Објавено е само дека се искачува до 600 километри. Брзото полнење ќе освежи 80% од капацитетот за 31 минута, а возилото поддржува и напојување на дворешни уреди со електрична енергија. Почетокот на производството е закажан за летово во Кореја. Ценовниците се уште не се објавени. Очекувано ниво е некаде околу 35.000 евра.